Gledate TV Star, a ova je Flash International sa najnovite vesti od svetot. Trojica ubijeni i samoubistvo во војната база Fort Hood во Тексас. Во инцидентот за кој е одговорен психички нестабилен војник се повредени 16 други лица. Тројца од нив се во критична состојба. Војникот кој се лечел од депресија влегол во двете згради во базата и отвори логанот 45 калибарски пиштол. Кога му пришла припадничка на војната полиција, со истиот пиштол си го одзел животот. Заврши штрајкот на израелските дипломати заради кој израелските амбасади во светот беа затворени. Дипломатите кои штрајкуваат од неделата бараа повисоки плати и подобри услови за сопружниците, кои се откажуваат од своите кариери додека се во странство со дипломатското семејство. Од министерството потврдија дека е постигнат договор, но детали не беа откриени. Молдавците од мајке можат да влегуваат во Европската унија без визи. Европскиот парламент денеска го усвои предлогот Молдавија да влезе во Шенген зоната. Молдавија пред 4 години ги отвори преговорите за визна либерализација со Европската унија и во меѓувреме ги исполни сите критериуми од Шенген листата. Денешната одлука на парламентот треба уште да ја потврди и Европскиот совет. Во главниот град на Канада, Отава, ќе биде подигнат меморијален центар за жртвите на комунизмот. Меморијалниот центар ќе се наоѓа во центарот на Отава, во близина на канадскиот парламент и националната библиотека. Со овој меморијален центар, единствен од ваков вид, Канада смета дека ќе биде препозната нејзината позитивна улога и гостопримство за милионите жртви на комунистичките режими. Голема ајкула усмртила и изела жена на австралискиот брег во близина на градот Татра, пренесува Associated Press. Несреќната жена заминала на утринско пливање со своето семејство и била нападната на само 600 метри од брегот. Незиното семејство изјавило дека 63-годишната Кристин Армстронг 14 години редовно пливала на таа плажа и била тренер на локалниот спасувачки клуб, па незината смрт е голема загуба за сите. Гледавте Flash International, останете на програмата, следуваат регионалните вести. We'll be right back.